Симптоматично е и многу нелогично што им се сугерира директно на граѓаните да не гласаат за малите партии, наводно ќе ги расипеле плановите на големите политички играчи на политичка сцена во Република Македонија. Ние од ГРОМ сметаме дека тоа не е добро за демократијата во Република Македонија. На крајот на краиштата, загарантирано уставно право е на сите граѓани слободно, на слободни, фер демократски избори, слободно да одлучат кому ќе го дадат својот глас. Ние цело време водевме позитивна кампања, предложивме многу издржани проекти со кои што се решаваат комуналните проблеми на граѓаните, пред се во доменот на водоснабдувањето и решавањето на отпадот во Тетово и Гостивар. Предложивме многу проекти со кои што ќе се подобри здравството, образованието, ќе се унапреди земјоделието. Предложивме нови индустриски сектори кои што треба да помогнат во подигање на економскиот раст и да креираат нови работни места. Меѓу другите работи, ние ги повикуваме сите граѓани во Република Македонија, пред се граѓаните од изборната единица број 6, гласачите од Тетово, Гостивар, Маврово, Ростуше, Дебар, Горно Косоврасти, Вратница, Брвеница, Јагуновце, да излезат во недела на 27 април, масовно, да го дадат својот глас за онаја политичка опција во која што веруваат, која што ќе им го подобри нивниот живот. Ние сметаме дека ГРОМ има сили и убедени сме дека може да ги оствари проектите за подобар животен стандард на сите граѓани. Затоа, излезете во недела, гласајте, заокружете го бројот 8. Со заокружување на бројот 8 гласате за ГРОМ. Гласате за демократска, европско интегрирана, етнички и политички стабилна, извозно ориентирана, економски просперитетна и светла перспектива на државата Република Македонија.